Според православниот календар, 12-тиот ден после Божиќ е Богојавление, Водици, денот кога Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан. Традиционално свештениците го положуваат крстот во река, езеро или базен. Се смета дека на тој ден сите води се крстени и оној кој ќе го најде крстот ќе биде среќен во следната година. Општина Илинден седма година поред во соработка со свештениците од црквата Свети Константин и Елена го организираше одбележувањето на овој православен празник. Оваа година, 33-годишниот Влатко Крушкаровски беше најсреќниот меѓу 61-то младо момче, успевајќи да го фати крстот кој беше положен во осветените води на езерото во хотелот Бест Вестерн Белви во општина Илинден. Ова ми е четврти пат тука што учествувам на оваа манифестација. Инаку, првата година, 2009-та, исто јас бев, значи, сретникот што го фатив. Сега ова ми е четврта година, значи, јас рипам на Вардар, ама ете се пријавив тука. Оваа година успев да се пријавам на Вардар и ете сега пак сум сретникот што и овој пат крстот е кај мене. Така решил го Бог. Сакам на сите христијани да го честитам празникот Водици, да им пожелам здравје, среќа, успех. Задоволен сум и сакам ова да остане како традиција. Ете, гледаме дека има, значи, заинтересираност од граѓаните на општина Илинден, така да мислам дека е убаво за општина Илинден ова да го има, пошто ние сме голема општина и мислам дека вреди да се има некоја ваква манифестација. Жителите на општина Илинден беа присутни во голем број, одбележувајќи го овој свет ден, Богојавление, Водици. На најсреќниот учесник од градоначалникот на општина Илинден, Жика Стојановски, од претставниците на јавните претпријатија и граѓаните, му беа доделени вредни награди.